стариот побратим, побратимите и блиските роднини го канат кумот. His friends and closest relatives are head up to the godfather's house to invite him to the wedding. He is officially invited to the ceremony with rakia and sweets in his honor to accept the godfather's invitation. Следува еден од најуникатните, најпосебните обичаи на галичката свадба. Причењето на зетот и приклонување кон невестата. Со бела риза, која ја врзуваат на гривата од конјот. Рид во торбата или во джеповите му ставаат пипер, гикомит, маче и други работи. Потоа му шулджијата се враќа при останат удава да се напие од менетото вино, известувајќи го дека патот е чист. Дека невестата е подготвена за тргнување. Сватовите стана, невестата се качи на конј. Напред одива ерактерот, конјот со ковчезите, невестата и сите сватови во свечена помош. Thank you.
svoja žena ova Tanja koja je ovdje rodena. Da. Dobra i slobodna volja i cvrsta namjera da go zeme za svoj maš ovoj zlatko koje je ovdje dodeo. Da.